Драги Скорпии, септември 2025 е месец на длабока трансформација. Твојата интуиција и силата на твојата душа ќе бидат на врвот. Овој период ќе биде како огледало што ќе ти покаже и светлина и сенка. А токму тоа ќе ти помогне да излезеш посилен, почист и поблиску до твојата вистинска суштина. Ако претходните месеци носеа дилеми и внатрешни борби, септември доаѓа за да ти даде јасност. Се што е површно ќе се тргне на страна, а ќе остане само што е навистина важно. Ова видео ќе зборуваме за љубов и односи, кариера и финансии, здравје и благосостојба, најдобри периоди за успех, предизвици и совети за инспирација. Но предно да кажеме дека овој хороскоп е создаден за инспирација и мотивација, земи она само што ти одговара од него и верувај си на своето срце и интуиција. И доколку сѐ уште не сте се претплатиле на каналот, стиснете subscribe и доколку ви се допаѓа видеото, и лајкнете го. Да започнеме. Љубов и односи. Септември ќе биде месец на искреност и длабочина во љубовта. Ако си во врска, ќе се отворат теми кои долго биле потиснати. Можни се интензивни разговори со партнерот, не секогаш лесни, но неопходни за да се продлабочи односот. Ќе почувствуваш потреба од апсолутна искреност. Ништо помалку нема да ти биде доволно. Ако си слободна Скорпија, септември носи можност за страстен и интензивен почеток на нова врска. Ова нема да биде површна авантура, оваа личност ќе го предизвика твојот ум, срце и тело. Внимавај сепак да не идеализираш премногу брзо. Дај време за да се покаже вистинската длабочина. А со семејството и пријателите, ќе имаш чувство дека луѓето околу тебе или те сакаат безрезервно, или не можат да ја поднесат твојата енергија. Но прифати дека твојата сила е дел од твојата природа и дека вистинските луѓе секогаш ќе останат. Кариера и финансии. Скорпијата е знак на стратегија, интуиција и трансформација. И токму тоа ќе се активира овој месец. На работа ќе се појават ситуации каде што твојата способност да гледаш зад завесата ќе ти помогне. Ќе откриеш детали што другите ги превидуваат. Ова е месец за важни одлуки. Можеби ќе одлучиш да смениш насока, проект или начин на работа. Ќе почувствуваш дека некои колеги можеби и не се искрени. Верувај му на твојот инстинкт. Обично е точен. Финансии. Септември носи можности за дополнителен приход. Можеби преку нешто ново, неофицијално или проект на страна. Постојат и ризици. Внимавај на премногу брзо вложување или доверба на луѓе кои не ги познаваш добро. А финансиската стабилност ќе дојде преку план и дисциплина, а не преку ризик. Здравје и благосостојба. Твојот знак е емоционално интензивен, а тоа често се одразува и на телото. Можни се промени во енергијата, од моменти на огромна сила до моменти на исцрпеност. Важно е да обрнеш внимание на сонот и исхраната. Детоксикација и физичка и емоционална ќе биде клучна. Пи повеќе вода, движи се и најди време за медитација. Ќе чувствуваш потреба да ослободиш стари емоции. Плачењето, пишувањето или уметноста ќе ти бидат лек. Најдобри периоди во септември. Најсилната енергија ја имаш околу средината на месецот. Тогаш ќе бидеш магнет за можности. Почетокот на месецот е добар за нови врски или соработки. Кон крајот на месецот ќе дојде смиреност и чувство дека ја контролираш ситуацијата. Предизвици и што да се внимава. Главниот предизвик ќе биде твојата склоност кон крајности, или сѐ или ништо. Внимавај да не дозволиш љубомора или недоверба да создадат конфликти. На работа, пази да не бидеш премногу таинствен или да изгледаш недостапен. Во финансии, избегнувај импулсивни одлуки. И совет и инспирација. Драги Скорпи, септември е месец на длабоки промени и лична моќ. Ова е време кога ќе ја осетиш твојата сила како никогаш досега. Но таа сила треба да ја користиш да создаваш, а не за борба. И запомни, твојата магија е во тоа што можеш да ја видиш вистината таму каде што другите гледаат само површина. Овој месец искористи ја таа способност за да се излечиш, да ја обновиш твојата енергија и да креираш нов пат. Афирмации за Скорпија во септември. Секој предизвик е можност за трансформација. Мојата интуиција е мојот најсилен водич. Ослободувам се што не ми служи и правам место за ново. Моето срце е силно, мојот ум е јасен, мојата душа е слободна. И да заклучиме, септември 2025 ќе биде месец на прочистување, нова енергија и длабоки одлуки. Ќе се чувствуваш како феникс, кој гори низ предизвици, но секогаш се раѓа посилен. Доколку ви се допадна ова видео, претплатете се, кликнете лајк и секое добро, до наредно слушање.